Владата на Република Македонија ги продолжува разговорите со Владата на Република Грција. Никогаш не сме биле поблиску до решение, а пријателството меѓу двете земји и двата народи никогаш не било поголемо. Македонскиот јазик е потврден, идентитетот наш македонски е потврден. Не е лесно ова прашање, но на Македонија ѝ треба лидерство да исчекори напред, а не само празни зборови. А вистински патриоти денеска се тие што обезбедуваат иднина на граѓаните. Сите знаеме дека Македонија, после решавање на спорот околу името, станува членка на НАТО. Решаваме 25-годишен спор кој што земјава ја влечеше надолу. Тргнавме конечно напред. Денес Македонија е пријател со соседите, со сите пет. После потпишувањето на договорот за пријателство со Бугарија, трговијата меѓу двете земји порасна за 11,5% во историјата на нашата земја. Четврти Илинден. Историјата има важно место во нашите срца, но ние, граѓаните на оваа земја, ја зедовме судбината во нашите раце, во копнежот за една таква Македонија, во која граѓаните се ослободени од стравовите и предрасудите на минатото. Ги вложуваме нашите напори. Тогаш се реагира со насмевка. Благодарам.